I tamo objasnuješ, вика, нема програмер, тоест најново било кај психијатрија да лечат програмери од презаситеност и бърнаут. И скроз, тоа е legit цар. Ама тоа постои, брате. А вика, многу ретко некој да сака да програмира и сега ти дојаш и кам, еве. Ама еве бе, ајде чекај, од него ќе чуеме за бърнаут. Да, си претпоставувам до сега не си го осетил. Како не сум осетил сега, има пред месец и пол. Ајде, пробај да доловиш. Еве, јас да прашам се. Бърнаут од екрани цело време, типкање, папкање, гледање, овие, како и да се вика, blue light, или бърнаут од работа, ама пак работа на компјутере. И... Подлабоко е. Подлабоко е тоа. Не е ни компјутерот сам по себе. Ја немам ни компјутер. Подлабоко е. Не е ни компјутерот сам по себе. Мислам дека е склоп на околности. Мислам, сега генерално јас што мислам дека доведува до бърнаут е кога ќе загледаш малку некоја ситуација кај што имаш работа, не наоѓаш нешто премногу значење во моменталната работа и тоа ќе потрае некој период. Барем кај мене така се манифестира. Ја у принцип јас сум генерално работник. Јас сакам да работам. И многу ме нервира кога не ми е окей да работам. Значи у принцип мене ја сакам да станам од собали да седам на компјутер. Значи сакам да го имам тоа чувство на када седнеш да работиш. Океј ми е тоа, имаш нешто да те влече, имаш проблеми за решавање и сакаш да ги решаваш. Тоа е баш драйвер, да. А што значи да не ти е океј? Е па да загледаш некоја ситуација кај што или ќе ти се погодат монотони таскови, или ќе ти се погоди и ќе загледаш кај некој клиент што не е баш може да се најинтересно, или ќе загледаш у некоја ситуација кај што дали имаш притисок од менеджмент, дали имаш некои дедлайни што знаеш дека не се реални, знаеш или се недоволен. Да, и онака ти е сад може да си сфорсиран да направиш нешто што може да не ти е баш нај онака како да знаеш да сфорсираш некое решение. Кога онака ти да го правиш кој што да сакаш ти да го правиш, не би го направил така. Ќе треба 2 месеца плюс. Не е тако светот, ти би га реалниот и едноставно не може секогаш тебе те дате и друже. Еве ти година дена, зајбавај се ти играј си, него не знам имаш некој реални дедлайн. Пак е до неинтересното. Преубаво го објасни. Исфорсиран си да направиш нешто што знаеш дека не е најдоброто. Брат, нема лезет. Не се може да работи со лезет. Ја мислам дека луѓето сакаат да работат, брат. Ти да му даеш, ако некој си ја сака работа, он сака да работи, он никој не ќе да не работи, брат. Само така сака. Можеш ли да го сфатиш тој момент? Имаш да сработиш нешто пред тебе. Ми дојде неубаво, кога го кажа, да. Знаеш како е најдобро да го направиш и знаеш дека можеш најдобро. Ја имаш способноста да го направиш најдобро. И знаеш како. И знаеш како. И друг ти кажува, не мора до толку. Вака ни треба. Ама зашто? Затоа што ни треба 3 дена порано. Абе, дај уште неколку. Ајде. И така, едно, и така, друго, и така. Да, перфектно, браво. Треба, ама што сфатив, па што имам друго сфатено е дека некој треба да размислуваш односно тоа за кој имаш ти некои какви идеали и дека не функционира баш и така светов и дека мораш ако не кеш ти да полудиш скроз, дека ќе мораш да најдеш некој баланс кај што окей, не може да биде све по твое, не може да биде сега немаш го немаш ти цело време на светов и сега да правиш ти како сакаш и ќе мораш да бараш некој баланс како некој компромис. Мора, да, ти мораш некој компромис да направиш, пошто иначе што не може да изразиш така нема. Е така, ај сега нареди ги кои се балансите, кои се решенијата. Како се искача од бърнаут? Како се искача од бърнаут? Од бърнаут се искача така што прво ќе си признаеш дека имаш бърнаут. Пошто брат, знаеш што се дешава? Мислам како знам ја дека сум бърнаут, знам за тоа, пошто гледам дека од 8. Да, и прво симптомите. Да, симптомите за брат, од 8 работни сати. Кај што имам ја више некои таскови што онака брат знаеш дека за тоа ствари што можеш да ги завршиш. Као да седнеш само ти треба саат и пол да го завршиш. Значи саат и пол ти треба толку максимум. А не ти седно. Брат ти седнеш и скролаш на Инстаграм 6 и пол сати. И брат ја скролам на Инстаграм од 9 до не знам 3 и пол скролам на Инстаграм. И за пола сат ги решаш. И за пола сат решаш нешто на брзинка, го правиш оно онака колку да го направиш и завршува денот и кажеш добро, окей, не треба вака. Знаеш колку мерак ми правиш човече? Дај што побрзо направиме некој рисет, па што вака не иде приказната. Не може вака да функционира, смееш. И така, знаеш, дека си бърнаут. Што правиш? Ти викам, прво признаеш дека си бърнаут, пробаш да се ресетираш на некој начин. Е, да, ако имаш, дај ми. Јас сум зборал, обично се мислам дека не зборам, многу ствари зборам. Супер. Што правиш? Пробаш да се ресетираш на некој начин.
прво да видиш дека си у бърнаут, малце да се протресеш онака да видиш, да се стабилизираш, пошто генерално, кој што спомнав предходно, треба да размислуваш у реалниот свет што се дешава и малце да се вратиш назад, да сватиш дека и од... има причини некој зашто некој работи се случува така, значи сигурно зашто се тие дедлайни... Тоа што брза така, тебе, шо, брза некој друг него. Има некоја логика, не е така, никој не прави нешто глупо од така? Ради реда. И тоа е една стварна што се резетираш, друга ствар е многу битно да најдеш нешто друго што ќе ти помогне да што ќе те мотивира. Друг проект. Проект. Уствари ова што излезе со Уствари ЕФ. Ја со моделов некако така се изроди. Онака од завадење од дупка беше ситуација да го некада на мене што интересно. Ова е Фениксот е уствари. Тоа е мудриот начин како. А неколку пати грешиш, тур да дојдеш вака е со менјање работа. Чи имаш давање откази. Да, да, да. А па да, па ја скроз дава откази предходно така. Имаш... Да, да, само не ми текне некој сари да го поврзам на филата. Да. Имаш давање откази и доаѓање до истата ситуација, пак у другата фирма. Па пак и си знаеш отказ. Па пак... И после ќе зависи дали трајало 2 години или 3 години или 6 месеца у другата фирма. Да, а нека ти месец дена не трае. Леле. Ја едно време се зајавав, ја викам, ја можам да си терам кариера од регрутирање, од интервјуа. Ја можам да си правам интервју, да си најдам работа, да си дам отказ за месец дена, па да си најдам работа, па да си најдам отказ за месец дена. Оти у тие први месец дена не работиш многу. Те запознавања, онбординг, читаш документа, и само тере, и само тере. Значи прво се гориш така. Се гориш прво така неколку пати, демек ќе смениш фирма и таму цветаат розите. Сони стајле. Роска нема тоа. После ќе тренираш ко ненормален. У секое можно слободно време. Па тоа е добар вентил. Тоа е на тема хоби. За он е среќен што си нашол хоби, пак што ги вежба истите вештини. Ја не можам да имам хоби што ги вежба IT вештините. Моето хоби е спорт и можеш да забегаш таму. И после тоа крива ти станува работата. Само да ти кажам, брат, дека купив печка за печење пица, ја ставив на тераса. Кога сме кај хоби. Така, имаш и куварство, столарство, подкаст. Пуно хобиња. Со сакаш измисли, ќе најдеш нешто врат. Пуно хобиња за тоа што работава е. Секој да ги прогураш деновите, некој да најдеш нешто да те позива, брат. Како иначе ќе агураш приказна. Што ќе правиш, кога идеш на работа секој ден и тоа е таа. Па добро, вие сте среќни да ти. Е, браво, фала. И секој пат кога го зборам ова, се подсетувам да го дадам оноа, како се кажа, футноутот, но благодарноста никогаш не ја снемува. Значи, звучиме неблагодарни. Мислам, у IT, ние, само не знам друге, ја признавам дека звучиме неблагодарни, разлигавени, индустријава е за нас праена. Сваќаш, целата економија веќе е информатичка економија. Светот го вратат информатика и податоци. И се, ние сме во струка, што е ненормално барана. Тикам, ја не се забавам, ја стварно можам секој месец нова работа на наоѓам. И да даваш отказ. Не ни аплицираш веќе. Постојат мрежи како LinkedIn, како еден куп платформи за професионална соработка. Ти не праќаш CV-а веќе, посебно ако имаш вака 5, 6, 7, 10 години сериозни акумулирано у себе искуство и само си чекаш, регрутерите барат, си правиш интервјуа, ќе наприш 10 интервјуа, од 3 ќе добиеш понуда, си менјаш работа. Ја не се забавам, секој месец можеш. Тоа е редкост у други индустрии, у други струки. Скоро невозможно. Така што имаме, бар ја имам ненормална благодарност за ситуацијата у која што сме, но и имаш и бърнаут. Имаш и вакви парадокси. Имаш и скролање YouTube 8 сата, свегаш. Ти си добар. Ја некат имам таскови што сите мислат дека траат 2 недели. 2 недели ја имам бесплатни. Дурне дое петок на крај у 15 до 4. Та. Deployed. Фала, окей, поздрав. И сега
Ја, мене ми да се убијам тогаш. Да. Ја тоа да го повторам 2-3 пати, ја се осекјам... Worthless. Worthless? Да, да, да. Тотално безвреден, што правам, кој лажам, кој крадам. А сега те слушам некој фабрика шо работи? Не знам, шамарајте ме, слободно. Слободно, шамарајте ме. Или учете Python, што да ви кажам? Не, не, ја, ја он не е информатичар. Он не е информатичар. Ја, ја бев на електронна софт инженер. Он фино, лепо си земал стварите у свој раце, ја видел ситуацијава. Точно. Научил Python, Майтон, јаве го сега. Свегаш. Ама тоа е, тоа е. Не, не, ама знаеш како ја и како гледам на ствари, бе, од Брнаут, ова што го збориме сега за Брнаут, ја уопште не мислам дека е некоја приказна неблагодарност или нешто, него едноставно реалност у индустријава, пошто ти што доведе до Брнаут, доведе до Брнаут за тоа што мој онака знаеш да се згазиш ти. Ја не мислам дека не работат луѓе во IT. Е, тоа, да. И другата, имаш другата и страна објаснува. Преработени, да, има и тоа. Преработени. Има и тоа. Ти, окей, си заглед за Брнаут, збориме за Брнаут, да се дешава тоа, пошто ќе дојдеш во некоја ситуација со дедлайни, со досадни таскови, ама дојдеш ти до таа ситуација, например, ако си ти у добро психолошка ситуација, ти ќе решиш лабаво тие, тие таскови и ќе преидеш на што, што е следно. No. Ама најверојатно тоа си имал дедлайни, рокови, чуда, врагови си, главел си, ова си, она, и си дошло до таа ситуација кај што више ти треба нешто да е екстра инспиративно да го, да го сработи, затоа што претходно си се, си се потрошил на некои други работи, па сега едноставно ти треба, стварно ти треба мотивација у тоа што го правиш, за можеш да продолжиш дали. Ако е нешто пообично, ти е онака како... Другата страна на Брнаут, тоа е притисокот. А да. И уште едно што нема у фабрика е си оди од фабрика у 4. А мене и на слични кон нас, па може да ти се деси да 2 недели скролаш YouTube и оп доаѓаат 4 недели дата центар, сервери, кабли, цела, цел ден, цела вечер, цел викенд, цел ден, цела вечер, цел викенд и така и така и така, и тоа го, го работиш со елан. Собрана е екипа, сите сме тука, даваме се од себе, спиеме по дата центри, сум спијал у дата центар. Знаеш колку е нездраво у дата центар, замисли си. МЗТ сала, колку сервери може да собере? Сваќаш стотици илјади. И сите, и тоа е климатизирано, ама имаш фенови, имаш радиација, имаш чуда и ти седиш таму 48 саата. Да, да, да. Јадеш кикирики, сваќаш ти, ако излезеш, кој ќе се замара со секјурити, бла, бла, бла. И имаш и такви моменти. И тоа е, тоа ти си у Скопје, абе, ние има проблем, ќе има нешто, ај авионот, фаќај го, у четврток, за да дојеш у петок, за да можеме у петок на полнок, да отидем у дата центар, и 48 сата сега седиш ти у дата центар, и тоа се јаките моменти. И муабетот е, ќе он направи што неколку пати у фирма, и ќе стакне, ќе стекнеш некој статус, и, и гледаш заслуга, и раст на фирмата од, од твоето дело, од твојот колега, од заедно што сте направиле, и после 3 месеца, е па дечки, толку немаме више клиенти за вас, барајте да, си работа. Така. Како што од другата страна, па ти им викаш. Свегаш, и сега имаш и тоа ќе ти се случи 2-3 пати у 10 годишна кариера, и ќе дојдеш на 40 години, и ќе дојдеш на, на тоа што го објасни на почетокот. Јасни ти се работиве. Јас сум тука го правам ова. Игра е игра. Не барај да, да, да го љубам ова толку многу. Сваќам и на вас дедлайните. Ако ти треба најдоброто, кажи ми, ќе го направиме. Ако ти треба фуш, ќе го направиме и фуш. Ако имате таму други, да сваѓаш. И го имаш и тоа на крај. Кога излеја уште со еланот? Е па колку? Колку години? Држи уште еланот. Да. Јас сум па тоа 7. Уште ме држи еланот, ќе видиме. Оне 20 години. Да, оне више. 20 години. И дете дома, и жена, и јас сум се, а сваќаш, извини, друже, 4 сат. Да, тоа е интересно како, како се функционира у индустријава после некој време. Као, и гледам доста луѓе, мислам, генерално, отприлика тоа е, тоа е начинот, после некој време. Као... Е, ама...